Цивил Медија. Каква иднина има Македонија? Зелена или црна иднина? Нешто, мора да се надеваме на зелена. А кон што иде, тешка работа. Има комбинирано, малку зелена, малку црна. Повеќе црна него зелена. Како што идат работите, идеме кон поцрна, а јас се надевам дека со млади сили, трети сили, не овие Курто, Мурто и други, трета сила, млади и мешано со некои повозрасни да ги упатат на прав пат, ќе успее Македонија. Не ни треба Европа, ама тешко ни Африка нема да ни прими, пошто тие се понапред од нас. Ама се надеваме дека Европа ќе ни прими, како што тие налагаат, што бараат, и ние да ги почитуваме нивните правила и да не ги направиме другите што ги бараат. Па, мислам дека Македонија има шанси да биде еколошка држава. Ги има сите ресурси, само малку да се размислува на начинот на користење на ресурсите. Најголем проблем, мислам, на нарушување на екологијата во моментов се малите хидроелектрани, кои што уништија цели долини во планините, а наместо да се прават акумулации кај што водата ќе се задржи за во летниот период да имаме резерви на вода, сега фактички само е каптирана за некоја мала енергија. Мислам дека тука е грешка во стратегијата на енергетскиот развој и на хидропотенцијалот. Од друга страна, гледам добра иднина за Македонија. Ги имаме сите поволности, добра клима, релативно добра хидрологија, свеста кај народот веќе се подигнува полека-полека, така да не гледам црна иднина за Македонија. Па мислам дека може уште малце дрва да се посадат. Баш вчера приметив кога дојдов во Скопје, многу малце зелено имаше, само згради имаше изградено, многу луѓе и потопол е воздухот. Мислам дека со повеќе дрва, ако има, почист ќе биде воздухот и полесно ќе се диши овдека. Сметате дека само тоа е единствениот проблем во градот? Па мислам дека и може да се намали со превозните средства, повеќе практикуваат електрични скутери, а и тротинети гледам во поново последно време се практикува, така да поеколошки ќе биде со електрични скутери отколку со автомобили. Па иднина имаме, зелена или црна иднина? Зелена. Да, дефинитивно. Така, зашто едноставно треба да се репрограмираме и сите заедно да мислиме на добро. Можеме сите заедно. По едно дрвце, по едно цвеќе да посадиме, доволно е толку. Само треба иницијатива, дали граѓанска или државна, како и да е. Каква иднина има Македонија, зелена или црна? Сега црна. Каква иднина имаме, зелена или црна? Иднина, овде јамката, тоа, ништо друго. Зелена или црна иднина за екологија? Не ме интересира тоа. Шарена. Цивил Медија.